Откако поминаа две децении од еден од најголемите нерешени спорови во Европа, српскиот претседател Александар Вучиќ за Блумберг изјави дека е конечно време за договор, но призна дека ќе биде исклучително тешко. Во интервјуто Вучиќ потенцира дека прво мора да се укинат таксите, а секој договор мора да содржи слободно движење на стока и луѓе. Откако Атина и Скопје го решија проблемот со името, Блумберг оценува дека меѓународниот притисок се префрла на Вучиќ, од кого се бара со косовскиот претседател Хашим Тачи да работи на постигнување договор. Решавањето на спорот меѓу Грција и земјата која сега се вика Република Северна Македонија беше полесно. Ќе биде потешко од пеколно тешко. Со постигнувањето на договорот на двете страни, ќе им се овозможи да се приклучат на ЕУ, како и на НАТО. Блумберг констатира дека Србија е клучна во регионот, кој е растргнат меѓу конкурентските интереси за надворешни сили. За Србија членството во ЕУ ќе значи потенцијален економски раст, а со тоа и ќе се зацементира и независноста на Косово, а и ќе се зголеми стабилноста на Балканот. Вучиќ вели дека и тој и Тачи ќе мора да им објаснат на граѓаните дека ниту една страна нема да добие тоа што го сака.